трябва май. Ден два. Гърция. Прахос. Що може да видите вчера. Влогът беше малце краток. 5,5 минути, но тук има в материал. Са навмека те нескак имаме повече материал. Така що... Първам да се измиеме, обличаме, доръчкуваме и полека полека да се силуваме на плажа. Иначе си купих нови четки. Забравих това да ви кажа и сега да се измием, да доръчкувам и си гледаме на плажа. И, драги мои, какво ще можете да видите, съвсем на място на плажа. Днеска не е много топло. Вие не можете да видите и да усетите, но я се усекам. Сега е някъде 11 часа по гръчки, що значи дека в Македония е някой 10 часа. И не е топло, но най-вероятно топло би било някъде около 13 или 14 часа по гръчки, относно 12 или 13 по наше време. Така що то е това. Отиме отдоле и се надам, има нещо интересно. Значи бе плажата пред мене. Отиме отдоле. Плажа на Врахос. Лише ли тази клиница. Дали скатемето малце ми е облачно, малко почне да върне. Така што днеска можеме да се прибираме горе. Днеска ми е ладно и водата, не се баням. Така што се надам дека до вечер има нешто барем интересно да ви снимам на нешто. Така што ден, доколку нема втори трет ден, ќе бидат да заедам из кој нивоедно. Се гиваме на тоа. Иначе влегува да се баням, иако водата е ладна, но на свој ризик влегува да се баням. Ова позади мене е плажата на Врахос, односно плажата на Луица, така наречената Луица. Тук ще рекол водата е ладна, но на свой ризик влегов да се баням, така што се надам, има нещо интересно до вечер да ви снимам. А сега ќе ви покажам како изгледа водата од долу, односно како изгледа под вода. Останете така. Така изгледа водата во Врахос, односно под вода. Така што тоа е тоа, иако нема сонце, облачно е. Малце роса ќе врнеше. Јас нема да се бајам на свој ризик. Така што со нам ќе имаш интересен да вече, така да ви снима. Ако не, ќе спојме падаме. Иако вчера не се качевме горе да направиме една пауза, затоа што сигнахме касно, околу, ако не се лажам, 2 или 3 беше по грчки. Време е за една пауза сега, така што видам нагоре, да направим една кратка пауза за ручек. Да ручаме маце, да одмориме и некај 5 часот или некај 6 часот се симуваме повторно долу да го искористиме денот. Така што сега е маце повише топло од Сабајле кога бев. Така што
Да одморим емоции и се гледаме по-късно. По малата кратка пауза се стимнуваме долу на плажа, да го изкористиме денот до край, но до максимум. До неговото заогнје на сонцето, негде ка 9 часот, односно 21 часот по грчки, наше 8, т.е. 20. Сега е 18 часот, по наше е 15, така што се гледаме отдолу, се наверно ќе бенеш интересно. Минатата година го тестировме, но сега е еден од моите омилени. Одиме да го пробаме повторно. Така што се надам дека и понатаму ќе има некој тест вкусови, кој што ги нема кај нас во Македонија, да ги испробаме. Дефинитивно еден од најдобрите. Драги мои пријатели, тој е втито самиот крај на денешниот влог. А со нов влог се надам се гледаме утре вечер. Бидете ми живи и здрави, поздравени каде и да сте. Имајте убав вечер и се гледаме со нов влог и се надам утре. Чао!